Маката ги притисна земјоделците од Виничко. Наместо ориз, поради недостиг на вода, ќе сеат жито. Ова е резултат на измените на планот за наводнување, според кој од 180 површините во Виничко кои ќе се наводнуваат од Калиманци се намалени на 100 хектари. Во Виница површините под ориз се движеа од 150 до 180 хектари, а сега се сведени на максимум 80. Многу лоша е состојбата, отпразна е браната, нема најави за некои пообилни врнежи на дожд во иднина, што значи дека ќе мора да се справуваме со оваа акумулирана вода во текот на цела сезона. За сметка на орисот, пченката се очекува пролетва да биде насеана на површина од 370 хектари. Освен пченката, на полињата во Виничко, пченицата и јачменот ќе бидат застапени со по 350 хектари. 35 хектари ќе бидат под тутун, 122 хектари со индустриска пиперка, а во пораст се површините под грав кој ќе се сади на 40 хектари. Според најавите, сеидбата на оризот во Виничко ќе започне наредната недела со искористувањето и на проточните води од река Осојница.